Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Три години во континуитет покажуваме што значи вистинска грижа за сите граѓани подеднакво. За три години донесовме социјална реформа со која социјалната помош се зголеми за 300%. Покрај ова воведовме детски и образовен додаток. Продолжуваме да се грижиме и во наредниот период, уште повеќе и уште подобро. Во новиот мандат обезбедуваме повисока социјална помош за 34.000 домаќинства и детски додаток за 65.000 деца. Го решивме проблемот со стечајците, кои ВМРО-ДПМНЕ 10 години ги игнорираше. 12.000 стечајни работници добиваат по 8.000 денари месечно, а наскоро ќе добијат и домашна платежна картичка од 9.000 денари. Градиме држава која е праведна и правна за сите. Нотарските и трошоците за извршители ги намаливме. Целосно укинавме 11 ставки за трошоци за извршување. Со отписот на камати и долгови за физички лица избришавме 10 милиони евра долгови на граѓаните. Ги намаливме казните и до 75%. Воведовме опомена пред казна и пропорционално казнување. СДСМ се грижи за сите и враќа пари назад кај граѓаните. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ се грижи единствено за обнова на режимот. И затоа, на 15 јули, граѓаните ќе гласаат за концептот кој обезбедува повеќе пари во нивните буџети. На 15 јули, граѓаните ќе гласаат за фер и праведно општество и за правна држава.